Наспроти големите игранки кои се во центарот на вниманието, малите терени, во вторите лиги, постизборно се случува вистинско шоу. Периодот на трансфери е отворен, па се рефлектира врз позициите во тимовите. Кој е за? Не знам од кај е овде директорот. Од кај е овој? Ама не, овој од СДС, оти вие гласате. А сега е кај вас? Добро. Добро. А, од кај Макси. Дилемите се сериозни, се гласа на непознато и по сеќавање. Со оглед дека изгледа од Скопје тешко стигнуваат директиви. Па кој чул добро, кој не чул уште подобро. Завршна сметка, Кузман Шапкарев, Битола, кој е за, ве молам да крени рака. Менте од ВМРО е директор. Го сменаја некни, не ти имат кажано. Со оглед на исходот на парламентарните, евидентно е дека берзата и на локално е отворена, но не е секој подготвен да го напушти бродот што тоне, надавајќи се дека во перспектива ќе има некое чамче за спасување. Кој е за? Од СДС овде, значи. Добро. Да, не допремина изгледа. Ништо поразлично не се однесуваат ни од победничкиот табор. Ниту тие имаат доволно информации кој во меѓувреме го сменил дресот и станал нивен, а кој одбива тоа да го стори, па им се провлекува и некоја грешка за која мора да бидат предупредени. Кој е за? Извинете, од СДС овде, дали имате грешка? Бидејќи на овој начин не може доволно да се помогне, за да не се појавуваат дополнителни забуни и работата да се тера мазно, советниците мора однапред да бидат известени за чие кадровско решение ќе треба да се изјаснат. Ај, ве молам, концентрирајте се малку. Кој е за? Значи, директорот е од ВМРО. Кој е за? Па сега да ви помогнам за гласањето, гледам така се гласа. И на крајот, кога нечија волја не смее да биде пренебрегната, па решението се носи со консензус. А овој директорот е од министерот назначен. Кој е за? Е, така сите ќе гласате сега. Дека од министерот. Локалната самоуправа е само еден сегмент од власта. Таа не функционира ништо поразлично од централната или судската. Затоа и сме таму каде што сме.